Од секои 100 запишани студенти на високообразовни институции, само 12 од нив ќе најдат работа која што одговара на нивните квалификации. При тоа 50% од нив се осипуваат уште во текот на образованието, значи не завршуваат факултет. 50% од тие што ќе завршат само наоѓаат работа и од тие што ќе најдат работа само за 50% работата одговара на нивните квалификации и вештини. Постои препорака владата да внесе решение средношколците и студентите да можат одреден број часови во текот на неделата да работат како секој еден друг работ. Примерно средношколците 10 сати, а студентите 20 сати неделно. На тој начин ќе се излезе во пресрет на потребите на работодавачите од една страна, а друго, самите средношколци, без разлика дали се од стручните образованија или општи струки, а и студентите, ќе имат време во текот на школувањето да се здобијат со своја непосредна пракса. Треба доста да се работи. Видите, имаме една дискрепанца, еден голем јаз помеѓу богати и сиромашни. Мора да се размислува за нов општествен социјален договор, кој што ќе значи намалување на тој јаз. Нема раст, нема развој ако таа неправедност се огледува помеѓу незадоволството од една страна на работниците и работодавачите кои што немаат чувство за осиромашување на работниците.